Добро утро, луѓе, и добре дојдовте во новиот влогмас. Ја само што јадов, станав малце покасно денеска. Ова само што завршив со јадење, сега ќе треба да слеземе кон 12 сатот денес, име сестра ми во град, на проба за поворката и после тоа ќе треба може да пиеме едно кафе и после тоа таа на фризер, треба да однесе на фризер и така. Денеска треба да ја подсредиме малце брадата и да снимиме некои видеа што треба да снимиме. Зашто се ближи крајот на годината и треба да се снима некои видеа и за Дарко Соколовски и за TG Production. Денеска исто така ќе снимаме видео со сестра ми како готвиме. Ама тоа попладне ќе видите. Така да тоа ќе биде во посебно видео. А сега не знам што ќе правам. Да видиме, да се спремиме за град, зашо забрзо слагаме таму, така да, да. Луѓе! Ние се спремивме и сега одиме в град да ја оставиме Маре на проба, после ќе седнеме на кафе, та дури на проба, после тоа ќе оставиме на фризер и ќе седнеме на друго кафе, и после тоа ќе ја земеме од фризер и ќе седнеме на кафе со неа. Така да денеска цел ден во кафе ќе ни помине. Влогот од вчера не ми е измонтиран, ќе треба и тоа да се измонтира. Ама сега ќе треба да застана, го соблеча капото, зашто не може да возам. Ми ги блокират рефлексите. Луѓе, оставив сестра ми, сега ќе појде да пие едно кафе до кафич, само ќе го пија. Тоа ќе појде онда до црква да седне, ама денеска од некое културно-уметничко друштво им е 20 годишнина. И коли, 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 немат нигде да паркираш. И дојдов овде вака, ќе пија во овој кафич, не е во тој за црква, да. Така да пиеме на кафе. Маре се надева дека нема да заврши сред кафе, ако заврши сред кафе ќе рече да дојде ваму. За да ја однесеме после на фризер. Така да, многу ломив тој тоа. Пишете тоа во коментари. А ќе гледаме после. Иге, ние, ја пиев кафе, зедов сега Маре. Гужви имат премногу од ова уметничко друштво. А и можда дека странци имат, многу гужви имат. Колку вака гужви немало. Мислам, има на лето, ама на зима немало. Така да сега се протнавме малце, одиме сега на фризер да ја однесам сестра ми, па после тоа се вратиме пак на уште на кафе и тоа ќе ви снима. Сега имав некој работа што требаше некој мејлови и таква работа да прочита, да вида, да врата на мејловите. Дур пиев кафе, така да, зашо тоа во главно го прават дома, ама сега дека излегов и дека касно станав, мораше така. Значи, денеска прилично убав ден е, имат сонце и прилично гужви имат, покажи. Заглед. Добро. Така да, луѓе, тоа е тоа, кога возите коли и кога сте во сообраќај, ќе имат гужви. Леле, што прави, Господи Боже. Ајде, излеземе од гужва, да се гледаме после. Сега, ја оставив сега сестра ми, зашо поседав скоро 1 сат со нив тука, ама таа сега се шетираше, дур завршат тие работи, ја не може да седам повеќе. И сега ќе одам уште едно кафе, и после ќе земам на тој исто кафе и ќе даеме едно топло чоколадо, за после да ни помогне да снимаме, а и да го снимиме видеото кај што ќе правиме gingerbread. Така да, ојме сега таму и ојме да го земеме другар ми и тераме на уште една кафица. Денеска таков е денов, се дешават вакви денови да имат, кај што не можеме од надворешни причини да работиме, кај што мора да сме цел ден град. Така да, тоа е тоа, ајде да ги извакнем чуеме да може. Је, сестра ми заврши сега со косата, 2, 3 сати негде су в град, 2 сати само чекав да завршат со косата. А сега ќе појда да ја зема, од тука ојме нешто касно, зашо ми се јадет. И после тоа ќе слеземе в град нешто до книжарница, треба да појме, па после тоа треба да седнеме уште еднаш на кафе, ама нема да пија кафе, туку ќе се напие нешто друго. Сестра ми сакаше топла чоколада да пие, ама ја ова да и зема. Не знам дали се пие или се јаде топла чоколада, зашо као го сркаш со вајца, ама не знам шо правиш, како правиш. Дали е пиење или е јадење. Така да ќе видам и нешто друго ја да зема, зашо само кафе не ојде. Се гледаме. Луѓе, јадевме, јас се вратив по колата, оставив сестра ми да земе нешто плус за дома. Да така се заблажиме, имаше многу векровни. Така да, сега ја ќе собера неа, ојме за на кафе со неа да ја купа топла чоколада да пиет. И денеска, кој што гледа, нема да има снимање, ради тоа што со тоа gingerbread снимањето што го сакав, ради што немат време кога, има други работи за снимање, едно друго и за едитирање, треба влогот од вчера да се изедитират. А тој не е изедитиран. Сега сатот е 3:30. Добро, ќе стигна да го измонтирам, немаше толку многу вчерашниот влог, ама пак, знаете, не е то то. Треба да се заврши работата предвремено. Тоа е, ќе капиш. Кога ќе излезат такви ненадени работи, непредвидени работи, тоа е. Чекај. Така да сега одиме на кафе со неа. Ли кадар си најдов. Сега одиме на кафе и одиме на кафе. Одиме дома да го измонтираме влогот од вчера. И кога ќе го измонтираме влогот од вчера, ќе го аплоудниме. Тоа е тоа. Не знам дека вака може да стои телефонов овде искрено. Досега ќе снимав многу повеќе пати в колата, воза. Така да, сега искрено се намали гужвата, не е ко сабајле. Сите одат малце да одморат дома од излагањето и пак вечер да излезат. Така да, тоа е тоа во глобала, луѓе. Се гледаме после кога ќе завршиме со кафето. Ја дојдов дома. Го монтира сега влогот, ми остана уште едно клипче да ќе го експортира, ќе го аплодна и треба да снима, ама не знам, нешто некако многу уморен се чувствува. Така да ќе видиме што ќе направиме. Мора да снима, ама малце ќе одмора, зашто цел ден сум на волан и најверојатно тоа ме измори. Така да, да. Ја сега го аплоднав влогот, направив еден тамнел и да ви кажам право, кичмата ме боли денеска, цел ден седнат и в кола. Така да, сега би слегол до град пак, ама искрено, све ќе слеча од мене, ќе се пресоблеча и ќе слеза в тренерки, зашо сака да зема еден продолжен кабел со повеќе анака, со повеќе да можеш да уклучиш, заради светлово, да може да го уклучува и светлово. Така да, сега ќе слеземе до град пак. Ич не ми се слага, да ви кажа право. Ама, што да правам? Сега да се пресоблеча и ќе слезим. Преска ме наполнија в кафич со железни. Така да ќе слезиме и тоа ќе биде тоа. Ајде со мене. Луѓе, сега одиме пак в град. Како што кажав, дур снимав со телефонот. Сега се префрлив на камерава, зашо го гледав Lord of Fails и после толку години Lord се врати, онака гледа квалитетов на влогов негов и квалитетов со телефон мој, као, сега нема да се мери со оваа камера, неговата камера, зашо имат многу повеќе, многу поуба камера од мојта. Ама, искрено, и има камерава, никој пат не сум влогал вака со камера, и има камерава и зошто да не влога, ко може да влога. Е, сега не знам фокус и такви работи како ќе ми работат и да не бидите све аутофокус. Така да, сега одиме да купиме еден кабел и се гледаме за брзо. Пред да замина, ја ќе продолжам да влога со телефонов, ама вие, зашо не знам колку ќе биде во фокус и такви работи, ама вие долу за во следниот влог, пишете ми во коментари кој видео, нормално ова е многу поквалитетно него другото, кој дел од влогот ви се свиѓа најубо и дали би сакале да почна влога со камера или да продолжи да влога уште два дена, три со телефонот. Така да ја сега ода и ја остава камерата дома. Одиме по кабелот, а вие оставите лайк, шер, сабскрајб. Луѓе, ја се запалив. Ладно е море. Ладно е. Не знам колку ме гледате, не ме гледате ич. Зашо овде нема тоа осветлување. Ова од позади само вака напред. Да, и тоа го очекува. Така да, Така да, сега ја тргнав, не ме гледате кој што треба, многу се нервира вака, ќе не ми одит некои работи по кој што треба да одат. Исто така ќе побара и држач на камера, држач за телефон за овде вака. Ама да нема да најде, лани тој што го купив се скрши, никаков се направи, никаков квалитет. Не ме гледате ич. Така да. Стигнавме дома, луѓе, сега брзаме да поеме побрзо, зашо веќе сварено беше кафето, ама ќе мора да брзниме. А иначе, сега приметив месечината дека е горе. Треба да пробаме, чекај, вака, бар малце светло. Ајде, бе. Треба да пробаме со телескопот колку ќе се гледаат горе месечината. Сега чим е горе месечината, ќе речам на сестра ми да излеземе, ама прво да го испиеме кафето. Така да, ајде ода на брзина дома, па се гледаме кога ќе стигне дома. Луѓе, ја завршив со влогот, завршив со други обврски и сега да ви кажам право, се чувствувам многу уморен и сакав да снимам видео вечерва, ама не може, стварно, и нема да е кој што треба видеото. Така да, пробав да гледаме со телескопот, не знам да го наместам. Се гледа месечината, ама не може да ја фокусира, не знам како да ја фокусира точно како треба, што треба. Така да, сега тера да одмарам. Овде вака го завршуваме влогмасов и се гледаме утре со нов влогмас.